се потрошени заклучно со третиот квартал за 2022 година и да видиме некои планирани активности кои се за расходи во следната година 2023. Зошто може би ова е една и од најинтересните, да речам, вака сесии за учесниците? Затоа што денес и на денешната сесија главното предлози се запознавме за тоа како ќе тече така повели, ако нема коментари, ќе сметам дека записникот е усвоен од Зелен економски развој, програма градоначалник, општинска администрација, комунални дејности, култура, спорт и рекреација. И кај што може да се дискутира и да се дава. Енергетика. А фотоволтаици на пензионерскиот дом, ние плаќаме месечно 50.000 денари за струја. Завршете. Како предлог ве молам, фотоволтаици на пензионерскиот дом. Второ, Меѓународен фестивал на етно-перовски староградски песни од пензионерите. А, да речеме, сеја бе во Лютино имаше 110 учесници на 3 дена. Концерт Божиче со изложба на стара манешерска архитектура. Сега цртаме кучета на Букриовци, кучета каде престои во Даме Груев, домот и 4 жени од Русиново со народна носија од Малешевија. Мисла оти треба малку берово за да останат младите и при тие тука шо са и да привлечиме туристи, треба повеќе да се организира настани. Берово се сведе само за Белиден, Фолкор и Грорната, Благородица и Грорната, Културно-дечкото друштво што обидуваме и на Нова година. Други настани не се организира. Треба малку повеќе да се собереме, да организираме настани, театарски представи за деца, стендап комедии, значи секој месец да има нешто се случува. Да се збогати културниот живот. Да, само се сведе на три настани година. Так. А промовираме ние тука туризам, тоа не е јасно туристите што гледа во Белопалата. Едно езеро гори, тоа е моја мислен. Значи, старите куќи, кои што се, да им дадеме едно ново руго, што ви кажа. Еден нов изглед, а како? На начин кога, например, ние живееме во планина. Еве, конкретно сега, горелото што ни е, например, изгорената што така пропада, тоа се нешто се експлоатира, нешто останува. Имаме, значи, трвна маса, за која што не треба многу пари, а плюс тоа, бенефит од тоа ќе биде дека ние ќе ја искористиме да трвна маса. Еве предлогот што ми на нас, значи, за да функционира и младинската школа и сениорите нормално, на нас се треба конкретно автоматско набондување на тремникот. Значи, има системи каде што цевководи се поставуваат на тремникот, по цело на притисок на водата, сам се набондува стадионот. Јас го имам тоа во мојот двор, е много едноставно. Искрено, а тоа не е многу скапа инвестиција. Второ, конкретно ни требаат нови пластични столчиња на трибините, каде што уредно можат родителите на тие дечи не ги подарат нашите футболери, а и сенионската екипа публиката, значи столчињата е вториот приоритет, третиот приоритет на стадионот ни е да се санира старата особлекувална, да биде специален дел, каде што сите 4 категории на млади футболери ќе имаат посебен простор, каде се особлекуваат, каде ќе можат и да се истушират после тренингот и после преборувањата. Туризмот, пример и маркетингот одат заедно во врска, каде што не гледам голема промоција на градот Берово, макар што дел нема ништо да се промовира од активности, како што кажа, затоа треба фестивали и така натака, така да треба судрат фокус на проекти. Еден ќе ви дам предлог пример за што сакате подиректно, е да направите еден водич, кој ќе биде пред се дигитален, затоа што сакаме сепак да одиме во иднината, сакаме да бидеме модерни, сакаме на нашите туристи да му возможиме полесен достап на тие места, да ги видат, пред да ги посетат. И така, така да може да запишете дигитален водич на градот Берово, кој ќе го промовира туризмот, како една од стапките економија ние во спортот и во односно во фудбалскиот клуб Малеш имаме еден голем проблем кој што се нарекува транспорт, јавен транспорт, мислам дека треба да има ова општина, бидејќи има села, селата зависат од овој Малечок град и нема никаков овозможен транспорт. Денеска горивото е поскапено и се така натака, така да еден човек се надевам да иде од Митрашинци до градот Берово и да се врати, би му требале 500 денари. Нашите предлози се фотоволтаици на прочистителната станица и на филтер станицата.
Вториот предмет ми е тротуар на улицата Моша Пијаде од Старо Борово до хотел Манастир. И нашиот трет предлог е инсталација на вода за наводнување на кружниот тек. Тоа се трите наши предлози и сега некако вработено во комуналното. Туку како граѓанин ќе дадам еден предлог, што не го кажа никој. Значи во сите училишта и во селата и во Берово има кујни, кои што кујни така стојат како простори. Мој предлог е, значи, ако има некоја шанса или со помош на општината да се разработат тие објекти, затоа што веќе нема многу деца, знаеме како е во Берово со колку деца има, мислам дека сите деца заслужуваат да јадат топол оброк во училиштето. Како прво знаеме дека претходната година имавме катаклизма тука кај нас со големите пожари, не досасува според наш еколошки акции и засадување на нови дрвца. Предходно пошумување имаше само два пати и тоа од страна само на локалната администрација. Сметам дека тука треба да се потенцира тоа со вклучување на ученици, добро би било да бидат тука и директорите на школите, па директно и децата да бидат вклучени, по-голема кампања, бидејќи знаеме дека Берово и уште едно место во Црна Гора се нај пошумените места во бивша Југославија. Тоа ни е предлогот. Тоа е еден предлог, одиме на следниот. Како што спомна, мораме да најдеме начин да се справиме со дивите депонии кои секојдневно ги има во голем број. Исто така, во комуникација со градоначелник, со општина, исто така може да се вклучат и кампањи на децата во училиштата заеднички да придонесеме за почисто и поубаво Берово, бидејќи не можеме да чекаме само на комуналното предпријатие, немаме кој знае колкава култура ни е тука за да не фрламе отпад. Па мислам дека со овие кампањи би се подобрила и свеста на луѓето тука кај нас за да не фрламе ѓубре и отпади кај што ги ни те. Треба ми каза добро. Да. Деновиве стигна од група граѓани роми до нас да прашаме дали може да се направи детско игралиште горе на ромскиот риб, бидејќи беше и ветено од предходно. Имавме пред 2-3 години несакана случка, каде што децата си играат и фудбал на улица, па имаше совозило. Па дали ќе може во следниот буџет овој приоритет за ромската заедница, бидејќи поголем број од нив го бараат тоа и уште едно, имам ги многу, ама да не должам. Рековме најприоритетните, така, а веќе се 4, така. Сега се 3, ова е 4-то и ќе завршам. Во однос на тоа како општината да добие и финанси од претходниот пат, од претходната сесија, вие спомнавте дека со паркиралишта на коли, зонско паркирање да се направи во центарот на градот Берово, поточно на главната улица на Плоштазот, бидејќи сме сведоци дека таму доаѓаат луѓе и со трактори, и со джипови, и со се индијски, е тоа град Слик. Нека се направи зонско паркирање само на овој дел. Верувам дека сите беровчани и сите луѓе нема да се противат на тоа и секој ќе си плати преку SMS, бидејќи се ствара сварно гушо.